Битолскиот театар кон крајот на годината ќе гостува во Њујорк, каде ќе изведе светски познатата представа Хенри VI, Третдел од Вилијам Шекспир во режија на Џон Блондел. Предходно во Битола ќе организира театарски фестивал посветен на Шекспир. Вака најбомбастична најава е тоа што нашиот театар доби организација на еден нов фестивал театарски во нашата држава, кој ќе се вика Битола Шекспир фестивал и кој ќе се случува во последната недела на месец јули во рамките на Битвест и кој има амбиција да прерасне во традиционален. Како што веќе објавивме, Министерството за култура за Битолскиот театар одвои пари за 5 проекти, од кои 4 театарски премиери. Ќе добие средства за 4 премиерни изведби театарски на нашата сцена и тоа, како што спомнав, Тартиф на Молиер во режија на Сашо Миленковски, Хеда Габлер на Ибзен во режија на Звезда Ангеловска, Розенкранц и Гилдерстен се мртви од Том Стопарт во режија на Никита Миливоевич и во режија на Мартин Кочовски, текстот на Горан Милошевски, Хаус Ситерс. Во театарот беше објавен оглас за нови вработувања, но заради распишувањето на изборите тој е стопиран. Беше објавен оглас за 4 актерски места. Имаме 6 актери кои доставиле документи. Освен големото патување во Њујорк, Битолскиот театар со представата Травничка хроника од Иво Андриќ во режија на Бранко Брезовец ќе изведе во Загреб на 1 јуни на денот на зачленувањето на Република Хрватска во Европската унија во Народно казалиште.